Да ти кажу, многу фино ми тако бедна. И почна, прва работа ми беше како електроинженер да иду на терен, оти декуде едну у Четирце, една викендица имамо ми там Четирце, не га знаеш, што е наше локално село. И отиду ти ја там. И имаше една газдерица, душо. Така каже некоја приказна. Приказна, душо. 35 години, како Лила Филиповска на времето, како антилопа гази на куде нас. И иде, сака да му се направи у базен, да се направи, како се вика, осветлење одоздола. Вика, сакам како у Дубаи навечер да се бањам, вика. Светла да гаѓав од Четирце за друг крај на Куманово, за до Доброшане. Викам, нема проблем, душо, викам, јас сам експерт за тие работи, викам, се ќе се симну, јас облечу ти си у гаќица да се спушту, зему те тој сијалицу, зему која жица доле, да се спушту, да уштекам, свика три плаше. Не, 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 не. Што е работа, бе, викам, мислат си. Абе, вика, па не можеш, вика, да спајаш голи жице у воду со сијалицу, на мене овој ми вика тој. Претпоставен. И ја викам, што? Па викам, будале ли сте, бе, вие, јас за едну сијалицу, за едну жицу, овие кубици воду, викам, толку да изваду, викам, од цел базен. Па вие арни ли сте, викам, а куде е тој морска сол, тај што е, те мирис на лаванду, тој све што ставила госпоѓа, па они за џабе паре не су давале, бе, па тој мужу оштето од Афганистан земаја, па му га направија те тој, викам. И вие се сакате да се расфрљамо ми овдека. Ај, викам, кад сте глупи, кад не знаете една